Македонија втора бугарска држава, македонскиот јазик е бугарски, македонците се Бугари. Меѓу Македонија и Бугарија не треба да има граница. Овие провокации секојдневно не пристигнуваат од Софија, а од центарот на Скопје ни ги испрати пратеникот во бугарскиот парламент Костадин Костадинов, кој кажа дека Бугарија била од Црното море до Охрид. Овие провокации не се проблем за шефот на македонската дипломатија, не сме требале да им посветиме внимание. Доаѓале од луѓе кои што не требало да ни ги повредуваат чувствата. Мислам дека таквите профили воопшто не треба да се навредуваме од нив. Тоа се профили кои што се деструктивни за нивните општества. Тие не рефлектираат никаков позитивен имиџ за својата држава и за своето општество. И мислам дека за сега имаме, се движи државата, преговорите течат, билатералниот скрининг оди по план. За Османи не е проблем ниту провокацијата во однос на Свети Климент, односно иконата која во Бугарскиот културно-информативен центар ја подари лично вториот човек во заедничката историска комисија од бугарска страна, Наум Кајчев. Според министерот за надворешни работи, тука немало ништо спорно, бидејќи историчарите постигнале договор околу статусот на Свети Климент Охридски. Ние имавме реакции, и реакција и нота на таа изјава, не за Свети Климент, затоа што Свети Климент е точно, има решение од Комисијата за историски прашања, има заеднички наративи, заедничко треба да се чествува од страна на двете држави. Додека за нас не се проблем бугарските провокации, од Бугарија нема реципрочност ниту по ова прашање. Европратеникот Ангел Џамбаски повторно се фати за Македонија. Сме морале да се откажеме од некакви штетни зависности. Овие зборови доаѓаат од човекот кој тврди дека македонците и македонскиот јазик не постојат. Секоја земја има свои карактеристики и задачи пред себе. Последните две земји, Македонија и Србија, за да станат дел од Унијата, ќе мора да направат многу реформи и да се ослободат од штетните зависности. Османи ни порача и дека односите со Бугарија биле позитивни последниов период, темелејќи го својот став на тоа дека често имале средби функционерите од двете држави.